Изработувавте денес на работилницата? Ние денес изработивме три елки, една од нив е хартиена, другата е од шишарка, ја обоивме и ја украсивме со секакви видови украси, и третата е направена од корнет со шлак и така исто ставивме некои украси, шеќер во прав и многу други работи. Одлично. Изработувавте денес, Ирис? Денеска изработувавме три елки, една од која боевме шишарка во зелена боја и ја украсувавме. Другата беше хартиена елка и стававме украси на неа. Третата беше направена од чоколаден корнет со зелен шлак. Изработувавме една елка што е од корнет и од шлак и ставивме едно топчиња за украси, ставивме шеќер у прав, ставивме, исто направивме елка од шишарка, ја украсивме со топчиња и направивме хартиена шишарка. Елка, добро. Денеска изработувавме, на нашата работилница изработувавме три елки. Едната елка е хартиена, сечевме од зелен лист две како елки, во форма на елки, ги споивме и ги украсувавме двете страни. После тоа добивме шишарка која ја избоивме со зелена темперна боја и после и додадовме украси за да изгледа помагично. За крај, мојата омилена елка е оваа, таа е изработена од корнет и шлак, има зелен на неа, и со шеќерен прав и со украси што се јадат ја украсивме елката. Одлично.